По значење на зборовите го подразбираме нивниот сооднос со нештата, предметите, појавите. Семиотика представува наука за знаците. Под десигнат се подразбира значењето на зборовите. Кога зборовите означуваат реално постоечки нешта, се вели дека тие имаат денотат. Под зборот конотат се подразбира смислата на зборовите. Смислата на зборот ревалоризација е повторно вреднување. Кај поимите, за разлика од зборовите, може да се користат неколку зборови. Например, председател на држава, благороден метал. Поимот представува замисла на суштинските карактеристики на одредена класа објекти. Термините представуваат јазична, материјална форма на поимите. Ако еден поим се означи со различни зборови, тогаш тие се синоними. Ако со еден збор можат да бидат означени повеќе поими, за нив велиме дека се хомоними. Основните белези на поимот се содржината и обемот. Содржината на поимот ја сочинува целокупноста на неговите суштински ознаки, карактеристики. Обемот на поимот го сочинуваат неговите најблиски видови поими. Например, обемот на поимот триаголник, според односот на страните, го сочинуваат рамностраниот, разностраниот и рамнокракиот триаголник. Ако се открие суштество кое не користи кислород, ќе се измени содржината на поимот, бидејќи се менуваат суштинските карактеристики на посочениот поим. Ако се конституира некоја нова научна дисциплина, содржината на поимот наука нема да се измени, меѓутоа обемот да. Содржината и обемот на еден поим се наоѓаат во обратно пропорционален однос.